Италијанскиот амбасадор со утешни пораки по загрижувачките идеи од Европската Унија за паралелна политичка заедница. Вели, Македонија и Албанија ја имаат поддршката на Италија за членство во Европската Унија, без алтернативи. Италија ја поддржува Македонија и нејзиното членство во Европската Унија. Убедени сме дека Македонија ќе успее во тоа. Тоа е нашиот став, значи ја поддржуваме и Италија и Албанија во нивното членување во Европската Унија. Нема алтернативи. Сепак, идејата на претседателот на Франција веќе доби поддршка од Италија и Германија. Засега тие велат дека се однесува само на Украина, Молдавија, Грузија и евентуално Обединетото кралство по Брекзит, како форма за потесна соработка. Оваа нова европска организација ќе им овозможи на демократските европски нации да најдат нов простор за политичка соработка, безбедност, соработка во енергетиката, транспортот, инвестициите, инфраструктурата, движењето на луѓето. Франција веќе подолго време се колеба околу проширувањето на Унијата. Пред три години токму Париз го блокираше стартот на преговори за Македонија, барајќи реформирање на пристапниот процес. Оттука нема гаранција дека во иднина, по евентуалното формирање на новата паралелна заедница, оти кон неа нема да бидат насочени и земјите од регионот поради блокираните интеграции. Епилогот од новите идеи кои циркулираат во Европската Унија се очекува да бидат тема на разговор во јуни. Европскиот самит важен за Македонија, која е во исчекување за конечно решение и отстранување на блокадата од Бугарија.